Салата исполнета до последно место. 700 карти продадени за Даниел Митков на третиот по ред и овој пат успешен концерт, насловен „По патеките на Тоше“, што го организира Тоше Илиев, детето на кое што Тоше Проески му помогна кога му беше најпотребно. Сега тој го продолжува хуманото дело на Проески. Јас сум презадоволен од ова вечер, односно од концертот и од продадените влезници. Значи, салата беше преполна, што можевте да видите. Со гордост можам да кажам дека се одзваа, значи, дојдоа сите пејачи кои што ја добија поканата од мене. На концертот настапија Бојан Андов, Оливер Стаменков, Дарко Тонески, Емил Арсов, Ангела Савева, Павле Зашев, Петар Малинов, Славица Стојанова и Методија Пандурски. Кочанските групи и пејачи без двоумење ја прифатија поканата на Илиев да бидат дел од концертот и да настапат за Даниел Митков. Како и во претходните години, се пееја песните на Тоше. Секогаш се чувствувам убаво кога ќе направам нешто убаво. Така да, секако јас и моите колеги и секако е организаторот на овој хуман настан, Тоше Илиев, направивме едно убаво нешто што ќе му треба на некој вајда помош. И се надевам дека ова ќе продолжи да се случува во Кочани и секогаш кога ќе бидеме поканети, ние ќе дојдеме тука. Презадоволни сме, значи салата се наполни до последен број, што ни е многу мило на нас сите што настапивме оваа вечер, значи поентата ни е успешна. Благодарност до Тоше и до целиот тим кој го организира концертот, ние сме тука секогаш да помогнеме. Поздрав до организаторите, до Тоше и оваа година што не собра, значи сите заедно да помогнеме на нашиот сограѓанин Даниел Митков. И Даниел Митков, за кого беше организиран концертот, беше присутен на настанот да им се заблагодари на сите кои се потрудија да му помогнат во несомнено најтешкиот период од неговиот живот. Рече дека е оптимист за операцијата во Кина, која што треба да се спроведе веднаш штом ќе се соберат потребните 26.000 евра. Прилично ги собрав потребните средства, ми фалат уште за патни трошкови, за авионски билети, кои чинат околу 3000 евра. Уште тие пари да се соберат ми треба. И сум благодарен на оваа публика која во голем број дојде денес овде. Сум благодарен на пејачите и голема благодарност до Тоше Илиев, кој е организатор на овој настан. Па лекарите дават доста голем процент дека има шанси да заздравам, да застанам на нозе. 85% ми дават процент. Сега зависи од организам, зависи од повредата колкава е, ама се надаме да биде секој што треба. Митков пред 3 години настрада во сообраќајна несреќа, при што му остана повреден рбетот на прашлените кои се клучни за функционирање на долните екстремитети. Лекарите во Кина му даваат надеж за нормален живот. Овој е трет хуманитарен концерт што Илиев го организира во Кочани. Собраните средства од првиот беа наменети за помош на семејството Димитрови од село Бели, а вториот за операцијата на малиот Петар Николов од Кочани. Цената на влезницата чинеше 50 денари и со 700 продадени карти се собраа околу 35.000 денари, кои на Митков ќе му бидат врачени утре.